Управниот одбор за доделување на највисоките општински признанија и наградата 4 ноември ги соопшти добитниците. Наградата за животно дело ја доби доктор Димитар Котевски, предложен од Македонското научно друштво. Наградата 4 ноември на Општина Битола се доделува на физички и правни лица како знак на општествено признание за значајни остварувања во стопанството, науката, уметноста, културата, образованието, како и во други сегменти од животот, трудот и творештвото, што представуваат посебен придонес во развојот на заедницата. Оваа година доделени се 5 поединечни награди за едногодишни достигнувања. Од областта на економијата награден е Благој Стојчев, стопанственик, прелагач е регионалната стопанска комора. Од областта на културата наградена е Националната установа Завод и музеј, прелагач е Универзитетот Свети Климент Охридски. Од областта на историјата и литературата наградата ја доби Јован Кочанковски, кој бил предложен од Сојузот на борци. Од областта на безбедноста наградата ја доби Кире Божиновски, чиј предлагач се полициски службеници од СВР Битола. И од областта на музиката наградата ја доби групата Памперси. За наградата животно дело се доделува плакета и паричен надомест од 60.000 денари, а за наградите за поединци се доделуваат плакета и паричен надомест од 15.000 денари. Наградите ќе се враќаат на Свечена академија, што по повод 4 ноември, денот на ослободувањето на Битола, ќе ја организира локалната самоуправа.